Фактот дека се почесто луѓето при болка земаат на своја рака аналгетици за ублажување на болката може да резултира со нарушување на организмот. Аналгетиците секако се корисни за пациентите и затоа и се пуштени во слободна употреба за главоболка, за боболка и друг вид на болки. Сепак со често конзумирање знаат да направат проблем воопшто на здравствената состојба. Меѓутоа, од друга страна, опасноста е злоупотребата, како што спомнувате, и таа е присутна кај одредени пациенти од неколку причини. Прва причина на злоупотребата е неинформираноста на пациентите. Втората причина е зависноста. Значи, енергетиците како такви можат да створат зависност. И зависноста од аналгетици е секако опасна работа, бидејќи тие пациенти не можат дневно да минат без да ги земат. Значи се ствара една лоша навика која користот од лековите се губи и многу често се добиваат штетните нус ефекти. Злоупотребата може да биде ризична за посериозни заболувања, односно може да се појави и компликации со побрезите. Значи има луѓе кои користат, да речеме, кафетин за главоболка со години и години секој ден. Таквите луѓе се во опасност покрај вообичаените нус ефекти на лековите да добијат и одредени бубрежни компликации како што се искрворување, оштетување на каналите кои може да бидат трајни. Лекарите советуваат строга внимателност при земањето на аналгетици, да се држат според упатствата, а најважно да се употребуваат кога е необходно.